Последниот извештај на Европската комисија нотира одредени забелешки во областта на корупцијата. Во него пишува дека Република Македонија не постигнала доволен напредок и дека владата треба многу повеќе да се заангажира. Во сузбивањето на оваа негативна појава, активно треба да се вклучат и граѓаните. Во тој правец, канцеларија на Центарот за совети и правна помош се отвори во Тетово. Transparency International има за цел кај граѓаните да ја подигне свеста за постојните форми на корупција и да ги охрабри активно да се вклучат во борбата против неа. Тоа ќе го правиме низ разговори со граѓаните, кои ќе ја посетат канцеларијата на Центарот, овде, на улица Видое Смилевски Бато, број 5, во Тетово. Низ комуникација со граѓаните по телефон, на нашиот телефонски број 550-300, со позивен број 044 за Тетово, или на друг начин ќе ни известат за своите проблеми, за проблемите што тие ги согледале или со кои тие се соочиле, а имаме исто така и електронска пошта и веб адреса. Центарот во соработка со канцеларијата во Скопје ќе изработува квалитетни правни анализи, ќе прави консултација, ќе ги советува граѓаните и ќе доставува ставови, мислења и препораки до институциите. Центарот има за цел да ги насочи кон правилно водење на постапката и да контактира со властите во насока на изноѓање на решенија за борба против корупцијата. Денес граѓаните во светот се соочуваат со најразлични проблеми. Корупцијата во голема мера ги загрозува човековите права, обезбедувајќи услови за нееднаквост, дискриминација и протекционизам. Во некои делови од светот, корупцијата ги засега најосновните човекови права, како што се здрава вода, храна и лекови. Многу често проблемите се во сферата на здравствената заштита, образованието, вработувањето, правото на собственост, рекетот, приданочните постапки и тендерите, финансирање на партиите или правото на управување со собствениот имот. Идејата за формирање на Центар за совети и правна помош потекнува токму од Македонија. Во светски рамки случај на корупција пријавиле околу 125.000 граѓани. На првиот работен ден во Тетовската канцеларија присуствуваше амбасадорката на Кралството Холандија во Република Македонија, Мариет Шурман. I would like to start with a quote from Edward Griffith. Би сакала да започнам со едно кажување од Едвард Грифин, кој што вика за да се спротистави корупцијата во владата, тоа е најголемата обврска на патриотизмот. Корупцијата не ја кошта само државата и ја зголемува цената на направење бизнес. Исто така има и човечки трошок. Значи ги одалечува луѓето, им го одзима правото, основното право за пристап до образование, квалитетна здравствена заштита, нивната сигурност. И ако се прочита последниот извештај на Европската комисија за прогресот на Македонија, може да се види дека се уште има многу да се направи во областа на корупцијата. И за да се промени размислувањето, потребни ни се граѓаните, нивното инволвирање. И тоа е тоа што е алак. Алак е за инволвирање на граѓаните. Transparency International Македонија и Амбасадата на Кралството Холандија подпишаа договор за поддршка на Центарот во период од 2 години. Понатамошното работење ќе зависи од тоа какви резултати ќе бидат постигнати, како и од тоа дали граѓаните ги користат нивните услуги.